Секако дека во изминатите речиси 30 години новинарска кариера имало и грешки и недоволно добри решенија. Меѓутоа не од таков тип да ме натера да престанам да работам новинарската работа, бидејќи некоја поголема штета некому или некој процес немам нанесена. Мислам дека мојата генерација имаше среќа да учи од големи имиња во македонското радио и радиоскопија, каде што ја почнав мојата кариера. Бидејќи моравме да поминеме низ за обуки, а потоа и логопеди, буквално не тепаа по јазик за да изговараме правилно, да акцентираме правилно. Меѓутоа, тие денови ми остана една грешка која и ден денеска ме следи на некој начин и е голема поука, не само во новинарството. Именно во 90-те години државата беше една од најголемите вести беше меѓународното признавање на Македонија како држава. И јас водев емисија през 19 во живо и доека траеше еден прилог, дотрча колега од дескот ми донесе вест дека некоја држава не признала. И јас воодушевен дека ете имам како тоа да го соопштам на јавноста, кога заврши прилогот реков што туку пристигна една вест, една убава вест и спикерот ја прочита вест. Кога заврши емисијата, полн со себе се вратив во редакцијата каде што уредникот ме дочека така со подведја ми рече кој си ти да кажеш што е убава, а што е лоша вест. Тоа малку ме збуни на почетокот, меѓутоа после половина час ми се јави и колегата Љупшо Накев кој ми беше првиот учител на вестите. Веќе беше во еден телевизија тогаш и ми рече абе види убава ти беше емисијава, све добро те слушав. Меѓутоа, што ти требаше тоа да кажеш убава вест? Што сакам да кажам? Во тоа време секој збор се мереше. Што за жал денеска не е случај и тоа не само на онлайн платформите каде што се шират лажни вести, туку тоа го има и во традиционалните медиуми. Денеска, потоа се соочувавме со разни предизвици и на некој начин за време на Косовската криза го учев военото, така да речам, репортерство, што многу ми користеше подоцна во кога почна кризата во Македонија во 2001 година. Именно јас и другите колеги се соочувавме со разни предизвици и дилеми што да се објави, што да не се објави, бидејќи барем на почетокот немавме контакт со другата страна, така да веројатно бевме доста ранливи и подложни на дезинформации. Меѓутоа, кога ќе споредам сето тоа, во тоа време што се случуваше и ова што е денеска неспоредливо, значи во смисла на она што би го нарекле одговорно новинарство. Thank you.